Dobar dan, počitovani učenici, i dobrodojdoste boje učilnica po predmetu istorija. Ja sam Dijana Karabiloska i deneska će be vodam niz nastavnata sodržina likot i delotona na Skenderbeg. Što je ona, so što će se zapoznajeme na ovaj čas, ili što je ona što treba da go naučime? Na kraju od čas od vijeće možete da go opišite Skenderbeg kako vojen strateg i diplomat, а ќе можете и да го сватите значењето на епохата на Скендербег и неговото значење во одбраната на европската цивилизација. Кој бил Скендербег? Тоа е една од најзначајните личности во историјата на Албанија и албанскиот народ, но и во историјата на Балканот и народите кои што живеат на таа територија. Семејството Кастриоти, од кое што потекнувал Скендербег, по потекло било од Хас. Дедото на Скендербег, Пал Кастриот, побегнал од Хас и станал господар на две села по долината на Црн Дрим. Во времето на Ѓон, односно Иван Кастриот, таткото на Скендербег, имотите на семејството биле проширени до Јадранско море и се граничеле со феудалните поседи на Дукаѓините, Арианитите и Топијците. Кнежевството на таткото на Скендербег имало контрола врз трговските патишта во Албанија и воспоставило политички врски со други албански кнежевства и со други земји како Дубровничката и Венецијанската република. Ѓон или Иван Кастриот бил оженет со Воислава или Воисава, за која што се смета дека била или од полошкото семејство Трибалда или од благородното семејство Музака. Заедно имале 9 деца, односно 4 синови и 5 ќерки. Ѓерч, односно Скендербег, бил предпоследното дете и се родил во 1405 година на 6 мај. По освојувањето на градот Круја во периодот 1414-1415 година, Османлиите го принудиле Ѓон Кастриот да го даде неговиот син Ѓерч како заложник. Односно, Ѓерч заедно со двајца од неговите браќа бил однесен во Едрене, каде што се учел на најразлични вештини и стекнал најразлични способности. Ова е еден цртеж на Скендербег, на кој што е представено како Скендербег победува еден татарин, се извинувам, за време на вежбите кои што се одбивале во Ичоглановото училиште. Во училиштето биле претежно христијански деца кои што биле воспитувани во османлиски дух. Ѓерч Кастриот, односно Скендербег, бил еден од најдобрите. Тој бил развиен и имал силно тело. Бил талентиран и научил неколку јазици, а поради неговите воени способности, кои подсетувале на подвизите на Александар Македонски, од османлиите го добил името Искендер. По завршувањето на училиштето, тој учествувал во повеќе воени походи. Бил храбар и умешен во воените вештини, па затоа ја добил титулата Бек и станал познат како Скендербег. Во периодот од 30-тите години на 15-тиот век, Скендербег бил испратен во Албанија како функционер на Османлиската империја, но тој се откажал од тие привилегии и застанал на чело на борбата против османлиите. Тој го остварил првото политичко обединување на албанците. Солешанската лига го отворил патот за создавање независна држава. Не само што бил голем државник и способен војсководец, туку бил и исклучително добар дипломат. Успеал својата борба, но и Албанија да ја поврзи со европски земји, а антиосмалиската борба со борбата на другите народи. Скендербег станал символ на борбата за ослободување и независност.
Споменот за него оставил белег во народните песни и преданија, меѓутоа и во многу литературни дела од тој временски период. Меѓутоа, најпрво да погледнеме неколку фотографии на Скендербег. Значи, на две овие слики е прикажан Скендербег. Ова е знамето на востанието на Скендербег, а ова е шлемот кој што Скендербег редовно го носел на својата глава. Реков дека за него има многу напишано, не само во народното творештво, туку и во литературните дела од тој временски период. Еден од најдобрите писатели во тој временски период, кој што всушност станал и биограф на Скендербег, е Марин Барлети. Во неговото дело «Историјата на животот и делото на Скендербег», кое што е напишано на латински јазик, а е испечатено во периодот 1508-1510 година во Рим, се зборува за личноста и за делата на Скендербег, па затоа ова дело на Марин Барлети станува важен извор од кој што се учи за тој временски период од историјата. Меѓутоа, за Скендербег пишуваат и неговите современици, значи луѓе кои што живееле во ист временски период со Скендербег, а меѓу најпознатите се Димитар Франгу и Јон Музаки. Македонскиот преродбеник и поет Григор Прличев ја напишал поемата Скендербег, во кој што исто така го велича Скендербег и неговите успеси за време на периодот на навлегувањето на османлиите на Балканскиот полуостров. Ова накратко беше денешната наставна содржина. Ви благодарам за вниманието и се надевам дека поттикнав да научите нешто повеќе за големиот албански деец Скендербег.